Традицијата нашиот дом, како и секое православно семејство, денес да биде отворен за коледарите, предвесници на Христовото раѓање, продолжува и понатаму. Денес наши гости се учениците од нижото балетско оделение при Државното музичко-балетско училиште во Скопје. Со својата насмевка на лицата, со својата кореографија и со својата костимографија внесоа радост, среќа и убавини во нашиот дом во пресрет на големиот христијански празник Божик. Дозволете ми да искористам оваа прилика на сите православни христијани да им посакам да имаат најубава Бадникова вечер. Нека Христовата светлина внесе радости, убавини, неизмерна среќа во нивните домови, да бидат исполнети само со позитивни мисли и весели моменти. Нека е честит Божик за многу години денот.